Новиот пожар во Пехчево е многу поробусен од претходниот и уништува сѐ пред себе. Се гаси исклучиво од воздух, а во гаснењето се ангажирани околу 200 лица. Вие знаете дека и претходната недела имавме голем пожар, сега имаме уште поголем, во смисла поголем, горат уште поголеми борови стебла, се дигаат големи пламини и е на непристапен терен. Значи, не можеме да делуваме од земја. Имаме од сабајле, рано наутро, од 7 часот, воздушна поддршка од два хеликоптери. Ефектите од гасењето се следните. Па, благодарение на воздухопловите има некои резултати, интензитетот е намален, ама сѐ уште гори и не знам дали ќе успееме во текот на денот да го ставиме под контрола. Во гаснењето на пожарот вклучени се: Имаме од местното население доброволци кои се на терен, од околните градови имаме од Берово, Делчево, Виница, Кочани, Кавадарци, на територијални противпожарни единици имаме, на доброволни друштва исто од тие градови и од други места. Така да имаме едно 150, 200 луѓе може имаме на терен, ама пак ќе повторам, човечка сила на одредени делови не е достапна и не можеме да делуваме од земја. Колкава површина е под оган? Па, до синоќ има информација дека беше некаде околу 150, 160 хектари, ама имајќи во предвид дека цела вечер имаме пожар и во текот на целиот ден мислам дека големината е уште поголема.